Јавноста секојдневно е сведок дека го донесовте законот, а не знаете и не можете да го имплементирате во пракса. Токму така како што зборувавме и ние во изминатиот период. Вака, почитувани, не се носат закони. Законите не се носат само за предизборни гласови. Законите кои се носат треба да бидат практични и применливи во пракса. Не ги потценувајте и манипулирајте граѓаните. На сите граѓани, Македонци, Албанци, Бошњаци, Турци, Срби, Роми, им се потребни нови работни места, раст на економијата, подобрување на квалитетот на животот и слично, а не популистички закони. Затоа ве замолувам, почитувајте го уставот и деловникот, само тоа го бараме од вас. Поведена е иницијатива за оцена на уставноста на законот. Добро би било да почекаме за да видиме што ќе се случува, а не вака во предизборие популистички да барате гласови.